Да се имаат богати муштерии не е лесно. На нив секогаш мора да им се даваат аргументи зошто да го купат производот што се нуди. Затоа Бентли никогаш не се опушта и редовно ги надградува своите изведби. Таков е случајот со Бентајга, која го доби рафинатот со ознаката S. Кај племенитата марка од Кру, тоа повеќе се однесува на естетските решенија кои се во прв план. Иако се асоцира на спортски перформанси, сепак за сопствениците е поважно чувството кое го добиваат во кабината. Затоа, луксузот својствен за Бентли е приспособен на спортските карактеристики и интеракцијата помеѓу возилото и возачот, па насекаде може да се забележат емотивни детаљи кои ве потсетуваат на можностите на механиката. Покрај кожниот интериер, вметнати се површини преслечени со алкантара. Сите шевови се направени со црвен конец, а играта на бои и материјали импресионира. Мускулозниот дизајн на надворешноста го потенцираат тркалата од 22 инчи, четирите издувни цевки, спојлерот на поклопецот на багажникот, како и во црно офарбаните надворешни елементи. Она што не е забележливо за немите посматрачи е механиката. Потпирањето е калибрирано за подобра динамика на возење, 4-литрениот битурбо V8 развива 550 коњски сили, аргументирани со 770 њутон метри. Тоа е доволно спринтот до стотка да се помине за 4,5 секунди и да продолжи да забрзува до 290 километри на час. На тоа е додаден умерен 48-волтен хибрид, кој по потреба може да го дуплира вртежниот момент со цел да се зголеми припојувањето на тлото и да се обезбедат извонредни карактеристики во свиоци. Досега 25.000 купувачи се одлучиле за Бентајга, а изведбата S е четврта во понудата.